Премиерот Никола Груевски денеска ги посети општините Куманово и Старо Нагоричане и со жителите од повеќе населени места разговараше и непосредно се информираше за тековните проблеми и за реализирање на проектите со кои се подобрува животот на граѓаните. На средба со жителите на Романовце, премиерот Груевски се информираше дека жителите имаат проблем со канализацијската мрежа. Тој изјави дека владата издвојува финансиски средства за решавање на вакви проблеми за жителите во населените места, но дека на последниот повик за финансиска поддршка градоначалникот на Куманово не доставил ниту еден проект, а вакви проекти во други општини се реализираат и по неколку пати. Како пример ја наведе општината Старо Нагоричане, која е неколку пати помала од Куманово, но користи повеќе средства. Министерот за транспорт и врски Владо Мисаловски додаде дека чекаат средства, но дека е потребно локалната власт да подготви проект. На овој став е и преденикот Зоран Ѓорѓиевски. Планирано 1 милион евра средства за поддршка на проекти на општина Куманово. Ако е ова приоритетот, ние сме за да се подржи. Треба да се достави проектот за канализацијата и барање. Министерот за транспорт ви го кажа тоа. Ако се достави тоа, средствата ќе бидат префрлени и проектот веднаш ќе почне да се реализира. Еве, апел и до градоначалникот да дојде кај министерот за транспорт да го достави проектот или да го прати ако не сака лично дојде кај него, да го прати да му го дадат и средствата ќе бидат одобрени со кои што ќе се прави канализација. Важно е до нас да пуштите проект, односно општината. Градоначалникот да пушти. Градоначалникот мора да пушти проект, да се помири на совет со приоритети. Ако пушти проект, владата ќе одобри средства. Значи стојат милион евра кај нас неискористени. Милион евра стојат неискористени за општина Куманово. Општина Куманово требаше да ја превземе и да комунално претпријатие Водовод понатаму стопанисува и ја одржува таа водоводна мрежа. Тие не сакаат тоа да го направат, така да сега за сега се на статус кво. Тоа е сепак проблем на локална самоуправа, ние тука веќе немаме ингеренција. Министерството за транспорт има одвоено уште милион евра за Куманово. Ако не аплицира градоначалникот, не може да ги добие средствата. Ако го добиеме проектот од градоначалникот, со кој ќе бара канализација за Романовце, ќе бидат одобрени средствата со кои што ќе се изгради канализацијата. Дали е во ред тоа? Дали е фер? Дали е фер? Премиерот Никола Груевски посетата во Кумановско ја продолжи во Куманово, каде што изврши увид на реконструкцијата на основното училиште Толи Зордумис, за кое што владата преку Министерството за образование и наука инвестира 5,1 милиони денари. Реконструкцијата опфаќа замена на покрив и прозорци и се очекува да заврши во октомври годинава. Премиерот Никола Груевски, министерот за транспорт, како и заменикот министер за образование, го посетија училиштето Браќа Миладиновци, кое што е реконструирано со средства на Министерството за образование и наука во износ од 12 милиони денари, при што извршена е целосна санација на фасадата, прозорците, вратите и кровната конструкција. Премиерот го пречека директорката на ово училиште Марина Манојловска, која информираше дека реконструкција од вакви размери немала од 1977 година. 12 милиони денари инвестирани со Министерството за Да, кровот е комплетно, фасадата, прозорците, прозорци и врати, со што се добија на една енергетска ефикасност на училиштето, бидејќи огромно училиште, 1300 ученици учат во ова училиште, е де факто и централно позиционирано, не е многу големо. Предпоставам долг период не било реконструирано ова. Па, да, и затоа е фактички... Десетици години. Десетици години не беше. Од која секунда? Од 77 не беше реконструирано. Одлично. Гледам многу во направени. Во населбата Гоце Делчев жителите го информираа дека има потреба од проширување на градинка, бидејќи таа населба е мушне густо населена и дека има постојан раст на население. За овој проблем премиерот ги информираше дека градоначалникот засега нема аплицирано до Министерството за труд со ваков проект, но и покрај тоа напомена дека како влада ќе се разгледаат сите можности за да им се излезе во пресрет на жителите од оваа населба. Центарот за наркозависници ќе биде дислоциран во новиот ургентен центар кој што ќе се гради во Куманово. Премиерот Груевски истакна дека ниту еден политичар не смее во својата работа да ги дели граѓаните според тоа кој за кого гласал, како што нагласи треба да се работи на реализација на проекти за сите граѓани. Ако градоначалникот достави за градинката проект, ние би се потрудиле да го финансираме тоа и сега. Председателе, ја веќе предходно кажав, на мој инсистирање имавме средби за одредени горливи работи со градоначалникот кај министерот за транспорт и врски. Од сите тие договори нема помрднување ништо. Значи сите оние работи што требаше градоначалникот да ги исполни, а тоа се правење на проекти, доставување на проекти, после кое ние ќе стартувавме, ние немаме никаков повратен одговор од таму. Во однос на барања за улици и канализацијски мрежи, премиерот потенцира дека владата има определено финансиски средства за Куманово, за кои градоначалникот треба да поднесе проекти.